Пред 23 години, започнувајќи со студиската програма за медицински сестри, Високата медицинска школа во Битола го почна својот професионален развој со станатите студиски програми како акушерки, физиотерапевти, рентгентехнолози, лаборанти. Се почнало со високо образование и стигнале до стручни студии на тригодишно образование. Во овие години школата го одржала високото ниво на квалитетен професионализам. Од Скопје доаѓа луѓе да се едуцират во Битола и тоа за нас е најголема потврда за квалитетот на оваа школа, а мене ми е мило што јас, како еден од основачите на оваа школа, имав можност да дадам свој придонес во развојот на кадрите и секако, како што кажав на почетокот, ми е многу мило кога гледам како школата се развива. Верувам дека понатаму ќе успееме да помогнеме да се постигне повисоко ниво на квалитет во едукација на кадрите во секој поглед и дека ќе успееме да ја трансформираме во повисоко ниво на академско образование. Студиите на школата се поистоветени со студиите од европските земји, што докажува и признавањето на дипломите во земите на Унијата, Америка и Австралија при аплицирањето со нив, што било дел од последните измени на студиските програми. Понатамошниот развој на школата е со повисоки аспирации. Најголемата борба ни е околу отворањето на академски студии за сите пет студиски програми кои ги имаме, почнувајќи од сестри до физиотерапевти, лаборанти, рентгентехнолози и акушерки. И таа постапка е се уште во тек. Акредитацијата е пред година и пол добиена. Во моментот целокупната документација тече. Како и во кој момент ние ќе се трансформираме во академски студии, јас мислам дека е прашање на време. Дозволата е очекувале секој момент, зашто велат, а жално било плејада на здравствени работници своето образование да го сведат на високо стручно, бидејќи државата не им овозможила факултетско образование, како што налагал светот. За нови студиски програми ќе размислувале по добивањето дозвола за академски студии. И најверојатно ќе тежнееме понатаму да отвориме на студиска програма за менеджмент во здравство, која би била за окружување, наречеме, но таа студиска програма би била од типот на академски студии, а за тоа да го направиме, секако дека прво треба да ја добиеме дозволата за нашата трансформација во академски студии. Со кадар изобилувале за што говорел и фактот од 15 доктори на медицински науки од регионот. Денеска промовира 149 дипломци.